Денеска во петок и во понеделник втор уписен рок на Универзитетот Гоце Делчев со слободни места за студентите кои што одлучија во вториот уписен рок да ја препознаат својата иднина на Универзитетот Гоце Делчев. Разговараме со проректорот за настава на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Емилија Јановиќ Ивановска. Професорке, како сте задоволни од тоа, од овие први неколку часа од вториот уписен рок, дали е се во рамките на очекувањето? Па гледано од утрово, се е онака како што генерално очекуваме, значи начинот на движење на студентите е идентичен на првиот рок, односно имаме еден континуитет кој што почна од утрово, така да ако веќе и ќе ме прашувате за бројките, најдобро ќе биде значи на крајот од денот да видиме, бидејќи еден континуитет со себе во првиот уписен рок ни покажа дека со себе носи најголем број на бројки, односно на заинтересирани студенти. Она што може од почетокот да се види дека заинтересираноста е пак на сите факултети, ние имаме слободни места на сите факултети, каде помалку, каде повеќе, нормално. Конкурсот е објавен на веб страната на нашиот универзитет. Имаме над 2800 слободни места, така да и во квотата, се уште во државната квота, и во квотата за кофинансирање, и во квотата за вонредни студенти. Исто така, она програма која што е за лица постари 30, односно 35 години, имаме слободни места и мислам дека и таму веќе заинтересираноста е така очекувана, гледајќи ги бројот на кандидати во првиот уписен рок. Од она што ги имавме меѓу двата уписни рока, од јавувањето и од интересот, која е вашата проценка, дали има многу студенти кои што одлучиле токму во вториот уписен рок да си ја пробат среќата? Па мислам дека да. Затоа што ако ги погледнеме листите, посебно на факултетите каде што државната квота се пополни, да не кажам уште во првиот ден, гледаме дека тоа им бил прв избор и од тука очекуваме, а и утрово гледам дека има нови студенти. Според некои информации имаме и нови матуранти кои што сега завршиле со нивната матура. Се зборува со бројка од околу 2000 нови средношколци. Така да очекувам дека заинтересираноста ќе биде на некој начин може би по интензитет идентична како и во првиот уписен рок. Универзитетот излезе во пресрет на она што е обврски на студентите, на нивните родители, на средношколците, со тоа што се продолжува за еден ден вториот уписен рок, од објективни причини заради неработниот ден утре. Па да, утре имаме убав празник, после тоа имаме понеделник, така да ние излеговме во пресрет на сите оние средношколци, посебно оние кои што сега ги земаа нивните дипломи, за да можат нели да дојдат и онака како што си е ред да си аплицираат за нивната иднина, нели? Значи, во секој случај можат и во понеделник, 1 септември, да ги предадат документите. Една друга работа, деновие се работи во комплексот на спортската сала Јордан Мијалков, се дооформува таа со нов терен за кој што сите можат да забележат што се работи. Меѓутоа, колку влијае на интересот на студентите и тој момент што има спортски клубови кои што се надпреваруваат и во прволигашка конкуренција, колку има интерес од студентите за овој дел? Па вака, она што сега се случува таму е резултат на потреба, меѓутоа и на резултат на заинтересираност со страна на студентите кои што веќе студираат на Гоце Делчев. Ние имаме 4 клуба кои што се во прва лига, еве сега и кошаркарите ни се на некој начин во професионалната прва лига во Република Македонија. Имаме државни светски прваци во рамките и ние очекуваме сосема случајно тука и движејки се меѓу новите студенти, гледам дека веќе има пред некој ден неколку девојчиња кои што активно тренирале кошарка. Мислам дека Гоце Делчев почнува да биде препознатлив и за спортистите од Република Македонија, па дури надвор од нив, да не само тоа што ќе си ја најдат соодветната студиска програма на која што ќе студираат, препознаваат дека универзитетот им нуди професионални услови за да продолжат со нивното спортување и да бидат дел од нашите постоечки или пак да формираме и нови клубови. И на крај само да се вратиме накратко на уписите за факултетот, односно за академските студии на факултетот за медицински науки, и во овој уписен рок важи квотата од 80 поени, под 80 поени нема рангирање, така? Да, значи во вториот уписен рок за академските три студиски програми, за обшта медицина, дентална медицина и фармација, и во вториот уписен рок важат и 80 поени. Во третиот уписен рок, согласно законот, нема да важат, што значи сите оние кои што имат над 40, а помалку од 80, доколку има слободни места на трите академски студии, ќе можат да аплицираат. На стручните студии квотата е отворена, што значи сите оние кои што се
заинтересирани за нив може да аплицира. Да подсетиме, мислам дека на обшта медицина, дентална медицина и на медицински сестри практично нема во државна квота слободно. Дентална медицина има место слободно, во државна и во фармација нема. Меѓутоа сепак имаме уште во државна квота со кофинансирање, на медицина мислам има само уште едно или две места, така да оние кои што со својот успех ќе бидат најдобри, ќе можат да влезат и во оваа студиска програма. Благодарам. Благодарам и на вас.